Неспособноста и незнаењето на владата на Социјалдемократскиот сојуз и министерот Таравари добиваат загрижувачки размери. За жал, цената на овој хаос и неизвесност кои ги креираат Заев и Таравари почнува веќе да се плаќа со човечки животи. Катастрофално е министерот и премиерот да немаат обезбедено реагенси за констатирање на дијагноза. Страшно е пет дена да немаат никаков интерес да санираат една појава на тешка болест, воопшто да не се замараат за здравјето на луѓето од Симница и Гостиварско и наместо да покажат грижа, да се обидат да го сокријат настанот. Така држава не се води. Не само што се одговорни за катастрофата во Симница, она што е поразително е што и сега, откога состојбата ескалираше и стана јавно видлива, тие заради своето незнаење и немање капацитет, не се во состојба да покажат минимум грижа за населението и да воспостават контрола во хаосот. Додека во Република Македонија умираат луѓе и еден цел регион е во паника, Таравари од луксузна и скапа хотелска соба во Америка, во атмосфера со пригушено светло, си дава паушални изјави.